Во неколку интервјуа поглаварот господин Стефан навесувал дека признавањето на автокефалноста на МПЦ побрзо би се одвивала доколку биде надминан македонско-грчкиот спор околу разликите зимето. МПЦ пред 31 година во своето име ја додаде додавката Охридска архиепископија. И минатата година продолжија лобирањата на државниот врв во Цариград. Македонскиот премиер му пиша писмо за молница на црковниот водач на православието. Истовремено во мај, со писмо до Цариград се обрати и светиот синот на МПЦ. По признавањето на Украинската самостојна црква и Томосот од Вартоломеј, се најава посета на поглаварот на Цариградската патриаршија во Атина, средби со премиерот Ципрас и поглаварот на Грчката црква. Се забрзували добивањето на Томосот Вартоломеј за самостојна македонска православна црква Охридска архиепископија. Може ли да се разбие блокадата на СПЦ кон македонската црква? Професор Мојановски, благодарам што ја прифативте поканата за разговор. По неколку годишните блокади од Српската православна црква, моето прво прашање до вас е, постои ли некаква интеракција помеѓу македонско-грчкиот спор околу името и добивањето на автокефалноста на македонската православна црква Охридска архиепископија? Апсолутно дека постои и тоа треба да го посочиме во барањето на одговор зошто во периодот од 1959 до 1967 година, кога со одлука на Соборот на Српската православна црква беше констатирано дека трите епархии во тогашна Народна република Македонија се издвоили во посебна самостојна македонска православна црква, не доби воопшто томос таа организација или таа црква, затоа што, второ, зошто и покрај сите дебати, најави за верувањето во принципите и во правилата за кои што често пати се повикуваат, тие докрај не се спроведуваат, именно дека политички омеѓените епархии формираат нова црква, особено тоа после 91 година, и обидите тоа прашање да се реши со индивидуално повикување на архиереите на Македонската православна црква. Значи, ако ја погледнете таа димензија на развојот на односите меѓу Српската православна црква и Македонската православна црква, ќе видите дека одговорот може да се бара или да се правда со позитивно тврдење дека овие два процеси се меѓусебно поврзани, затоа што во контекстот на односите кои што се развиваат меѓу Македонија и Република Грција, можат да се препознаат и верските случувања и воопшто интереси. И тоа најчесто можеме да го погледнеме околу силните поддршки кои што ги пружаат одделни црковни структури, особено на православната црква во Грција, кои се под јурисдикција на Вселенската патриаршија околу тезата дека Македонија е Грчка и така натаму. И во тој контекст недвојбено е дека решавањето на прашањето со разликите околу името или со подпишувањето на Преспанскиот договор треба да се наблюдува како катализатор кој на еден или друг начин ќе го поттикне и ќе влијае на брзината на барањето на решение во однос на македонското црковно прашање. Професор Мојановски, колку блискоста и политиката на релација Скопје-Софија играше улога и игра улога околу добивањето на автокефалноста и фактот дека Македонската православна црква побара БПЦ, Бугарската православна црква, да биде мајка црква? Неспорно е дека добрите односи на Македонската православна црква со сите соседни цркви е значајна и во тој контекст и на Бугарската православна црква. И посебно обраќањето на Македонската православна црква, која вели дека би прифатила статус на мајка црква на Бугарската православна црква, доколку таа се заложи или ја обезбеди постапката за нејзината автокефалност.
на подрачјето на Балканот и посебно на подрачјето на Македонија и на денешна Република Македонија е карактеристично дека низ историјата постоеле многу историски случувања и преплетувања на мноштво настани. Токму заради тоа што македонскиот народ меѓу последните создаде држава на Балканот, најчесто и дебатите околу историското наследство се отвараат, при што особено силен притисокот и дебатата во страна на Бугарија и бугарските историографичари, што заврши со еден договор меѓу Република Македонија и Република Бугарија, во кој што тие прашања на еден и друг начин се отвараат, иако објективно се прашања кои не би требало да се предмет на политички разговор и договор, туку прашање на научна дебата. И во тој контекст и односот на Бугарската православна црква кон Македонската православна црква и посебно на оној дел од историјата на православното живење на православните христијани во Македонија, не само во Република Македонија, е едно од прашањата на кое полага право и Бугарската православна црква. Но таа исто така треба да имате предвид дека беше долго време во слична состојба како што и Македонската православна црква до 54-та година од минатиот век. И ја разбира ситуацијата кога една црковна организација не е во заедница со православните цркви. По одлуката на Македонската православна црква да ја додаде додавката Охридска архиепископија, во јавноста се појавија реакции дека МПЦ се откажува од атрибутот македонски. Значи, прашањето мислам дека е повеќе реторичко. Има неколку нешта кои треба да ги имаме предвид. Прво, возобновата на православните цркви се врши на основа на некој канонска црква. Темелите на Македонската православна црква се на Охридската архиепископија и ние во еден спор како држава кој го водевме во Страсбург, кој што заврши успешно, меѓу останатото, аргументацијата на спорот беше дека Македонската православна црква всушност е возобновена Охридска архиепископија. Тоа е едната димензија на прашањето. Втората димензија на прашањето е дека не станува збор за нова црква, туку станува збор за канонска црква. И трето, ако ја следите синтаксата или начинот на кој што се обраќа Вселенскиот патриарх и неговото титулирање, ќе видите дека тој секогаш ги користи канонските називи на црквите. Впрочем, погледнете било која она. Од таму таа демата дали возобновата на Охридската архиепископија е всушност Македонската православна црква или Македонската православна црква е изградена на темелите на Охридската архиепископија, прашање кое повеќе предизвикува демата и интерес во македонските средини заради разликите кои постојат во однос на концепирањето на Македонија и македонската иднина и преставата наша за наше пласирање во светот. Апсолутно треба да се има предвид дека возобновата на Охридската архиепископија и на подрачјето на Република Македонија, во која што цркуваат доминантно православни верници од македонскиот народ и другите народи и етнички групи кои живеат во Република Македонија, и дека возобновата на Охридската архиепископија треба да се наблюдува како возобнова на поместна црква, која најдоминантно е врзана за историјата на македонците и македонскиот народ во целина. Професоре, се најавува посета на Вартоломеј на Атина и средба со грчкиот премиер. Дали е ова во насока на убедување или омекнување на ставовите на Грчката православна црква, кои отворено застанаа против договорот од Преспа? Може таму да се предпостават повеќе можни одговори. Еден, да речем, од одговорите зошто Грчката православна црква не е меѓу првите која ќе го прифати томосот на Украинската црква, туку тоа го остава на индивидуалната волја на членовите на синодот, што на еден или друг начин упатува на сложеността на односите во православијето и влијанието на Вселенскиот центар или на Истанбул и на Москва како центри на
православијата, едниот со историското достоинство, другиот со моќта и бројот на верниците и влијанието кое што врзнив ги има. Тоа е едната димензија. Втората димензија секогаш треба да се има во предвид дека во Грција, на подрачјето на Република Грција, делуваат две цркви, Вселенската патриарши и Грчката православна црква од 1831 година. Што на еден или друг начин тоа прашање секогаш останува недокрај отворено. И третата димензија која треба да се има предвид е тоа дека Вселенската патриарши и блокот на еден број на патриарши во дебатата која се води во врска со православијата, се нарекува грчки блок, се структура кој на еден или друг начин повеќе или помалку се врзува за остварувањето на доминантните грчки интереси. И во тој контекст, веројатно, едно од прашањата за кои може да се разговара или би требало да се разговара, и прашањето околу сознавањето на предпоставки за отварањето на процесот за прифаќање на или за возобновата на Охридската архиепископија, односно на Македонската православна црква, како една од црквите која делува на подрачјето на Балканскиот простор. Професор Мојановски, ви благодарам за разговорот. Ви благодарам за поканата. Дали Македонската православна црква, Охридска архиепископија, ќе добие меѓународен легитимитет или Москва и натаму ќе ја оспорува правото на Македонската православна црква да биде самостоен црковен фактор. На оваа тема ќе разговарам со Маријан Николовски, како и Бранко Ѓорѓевски, новинари кои подолг период ја анализираат состојбата во црковниот свет. Какви се шансите од како се подпиша договорот од Преспа да почне процесот на спроведување на автокефалноста на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, имајќи во предвид дека во неколку јавни настапи поглаварот на МПЦ, господин Стефан, изјави дека со разрешувањето на спорот со името ќе се отвори или ќе се обезбеди полесен пристап околу придобивањето на автокефалноста на црквата? Па, шансите се еден чекор напред од оно што беше до сега во ситуација за признавање на македонската автокефалност. Македонија го направи тоа што беше од нејзина страна, ако се земе интенцијата дека прашањето треба да се решава преку Вселенската патриаршија, нарете сега потегот на Вселенската патриаршија, особено по затварањето на прашањето во Украина. И она охрабрувачка изјава на еден од владиците на Вселенската патриаршија, кој беа пратени како екзарх сина патриархот Вартоломеј во Украина да го затворат прашањето, кој неодамна во едно обемно интервју за BBC рече дека според него, односно според Вселенската патриаршија, секоја нација и држава треба да има своја автокефална црква, ако тоа го побара, директно посочувајќи ги како следен пример Македонија и Црнагора, така што за очекување е дека нешто ќе се помести, што и во која форма и кога најрано може да се очекува, сепак е прашање на време. Проблемот со името на нашата држава беше блокада, како во областа на евроинтеграциите, така и кога се работеше за црковното прашање. Со Српската православна црква имавме проблем со статусот, а со блокот на грчките православни цркви имавме проблем со името на нашата држава. Кога се решава прашањето на името, значи се отвара порта и блокот на грчките православни цркви да ја прифати нашата црква. И не случајно затоа сега станува збор за нашето прифаќање под името Охридска архиепископија, додека за внатрешна употреба би го задржале нашето име, бидејќи нели црквата е одвоена од државата и таа нема обврска да го користи името Северна Македонија. На релација Белград-Атина-Москва има сериозно диаметрални спротивставени ставови околу црковното прашање. Како овој проблем би се надминал? Па, проблемот е на релација најмногу Москва и Фанар и тој ќе продолжи. Иако, како што мене ми стојат работите, голем дел, односно најголем број од православните цркви, веројатно ќе го фатат чекорот со Вселенската патриаршија и ќе ја признаваат Охридската автокефалност. Дали тоа ќе биде бргу или со тек на време, веројатно е проценка на нивниот личен интерес. Мислам дека Москва, веројатно со
црковен Белград ќе останат изолирани во тој простор. Ние, како Македонска православна црква, за жал на Србите, тој пат на преговори и барање автокефалност преку Белград е завршен, особено што ние јавно побаравме тоа прашање да го преземе Вселенската патриаршија. До сега ние баравме начини како тоа да оди преку Белград, то тамо немаше интереси. Москва неколку пати се нудеше како медиатор, но во медиатор кој што веројатно немаше искрени намери да се стигне до крајната цела автокефалност. Каков статус би можела да се надела Македонската православна црква ако биде признаена од Вселенската патриаршија? Знаете, многу ќе биде важно како Вселенската патриаршија ќе ја именува и каков статус ќе ја даде на идна автокефална црква во Македонија, знаете. Едно е прашањето на името. Рековме дека ние може да се надеваме на името Охридска архиепископија. Меѓутоа, не треба да се исфрли комбинација дека Вселенската патриаршија би можела да се реши да не признае како православна црква во Република Северна Македонија. Што мислам дека би било многу тешко да биде прифатено за нас. Црквата во Украина е признаена како православна црква во Украина. Знаете, значи, можна и таа формула да биде применета во однос на Македонија. Од друга страна, прашањето е дали диаспората на Македонска православна црква ќе остане во рамките на Македонска православна црква или Вселенската патриаршија ќе побара таа да има надлежност врз основа на сите надворешни епархии што ги има една православна црква. Бидејќи Вселенската патриаршија има стратегија да ги преземе сите оние надворешни епархии на православни цркви. Така, друго прашање е тоа, дали Вселенската патриаршија ќе се јави како второстепена судска инстанца кога се работи за проблемите во нашата црква. Бидејќи и тоа е можно овака. Трето прашање е дали она свето миро што се користи во црковните обреди и што го подготвува самостојно секоја автокефална православна црква, дали тоа ќе се подготвува во Цариград, па ние ќе го земаме оттаму или ние и натаму ќе имаме право за да го правиме тоа како секоја самостојна црква, знаете. Сето тоа се многу важни прашања кои што задират во тоа дали ви имате полна автокефалност или имате автокефалност која е делумно остапена на Вселенската патриаршија. Затоа треба уште сега да се мисли. Откако се разреши спорот со Грција околу името, дали МПЦ е подготвена да го промени името на... Самото писмо кое што значеше испраќање за признавање на македонската автокефалност се базира на томос, веројатно, кој треба да биде издаден на името Охридска архиепископија. Дали тоа би било Охридска архиепископија и Устинијана Прима, оно што е додавката и во титулата на архиепископот Стефан, не знам, тоа е проценка, меѓутоа јасно е дека грчката страна, односно Вселенската патриаршија, нема да признае црква која ќе има, односно да изгледа томос на кој што ќе стои името Македонска православна црква. Впрочем, тоа не е некој голем проблем во поглед на дефинирањето, меѓутоа прашањето... Што е проблем? Проблемот е статусот на Македонската православна црква. Тоа е главниот проблем. Оној кој што ќе признае автокефална црква во Македонија е ја признал, односно го решил, ја решил суштината. Македонската православна црква се дефинира како Македонска православна црква согласно сите останати православни цркви кои што имаат национален презнак, дали е тоа српска, дали е руска. Македонска православна црква ова име го користи некаде од 67 година, од 58 до 67 е православна црква во Народна република Македонија, претходно било Охридска архиепископија. На крајот на криштата решавањето на статусот, издавањето на томосот на од страна на Вселенската патриаршија е позитивен исход за самата Македонска православна црква и за обстојот на таа црква на територијата која што денеска е во рамките на границите на Република Македонија. Во тој контекст внатрешната употреба на името Македонска ќе остане за користење на Македонска православна црква, меѓутоа во меѓународната комуникација, односно комуникацијата со другите цркви, веројатно ќе се користи терминот Охридска архиепископија, меѓутоа тоа е со предпоставки. Слушнете го ставот на Мирча Дамчевски, долгогодишен дописник од Москва во однос на улогата на Русија
кое и ставовите на Русија во однос на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Ако го земеме примерот на Украина, како Украина доби Томос од Вселенската патриаршија, тогаш можеме да речеме дека шансите се големи, затоа што очигледно Вселенската патриаршија и удриш лаканица на Руската православна црква со Украина. Значи, доколку Вселенската патриаршија сака да додели автокефалност на Македонската православна црква, тоаш може да го направи независно какво е мислењето и ставот на Руската православна црква, дотолку повеќе што Руската православна црква се откажа од канонското единство со Вселенската патриаршија. Досега се споруваше за канонство, за канонски односи, за канонски потези, меѓутоа сега очигледно мириса и на политички потези, мириса на политика во давањето на автокефалијата на Украинската црква. И ако одиме по таа логика, може да се добие и Македонската црква, веќе се споменува и Црногорската православна црква. Откако договорот од Преспа помина во собранието во Македонија, сега сиот фокус се е насочен кон грчкиот парламент. Грчкиот парламент му изгласа доверба на премиерот Алексис Ципрас. Дали сега може да се очекува наскора ратификација на договорот, ја прашувам дописничката на МИА од Атина Сања Ристовска. Според сите најави уште пред грчкиот премиер Алексис Ципрас да одлучи да побара доверба од грчкиот парламент, беше најавено дека штом заврши Македонија со уставните измени, тогаш договорот од Преспа веднаш ќе дојде во грчкиот парламент на ратификација. За сега одовде нема конкретни информации кога би дошла Преспа во грчкиот парламент, меѓутоа неофицијално најверојатно е дека тоа ќе биде следната недела. Сепак и во грчкиот парламент постои процедура, исто како што беше случај и кај нас, треба да помине преку надлежните комисии, а дури потоа на пленарна седница пратениците, грчките пратеници да дискутираат, да дебатираат околу договорот меѓу Македонија и Грција. Грчкиот премиер вчера рече дека опозицијата, односно му одговори на Кириакос Мицотакис за време на расправата за гласање доверба, дека партиите и пратениците ќе имаат доволно време да дискутираат за договорот од Преспа, како предходно Мицотакис му порача да не се осмели да го донесе договорот преку некоја брза процедура, односно експресно да се обиде да го помине преку низ грчкиот парламент, односно експресно да се ратификува договорот од Преспа. Опозицијата и во Македонија и во Грција се речиси на идентични позиции во однос на договорот од Преспа. Постои ли можност или опасност доколку договорот помине и во грчкиот парламент, после евентуална промена на власта во Атина, да биде ставен под знак прашање договорот кој го подписа Заев и Ципрас? На почетокот кога беше подписан договорот од Преспа, од опозицијската Нова демократија најавуваа дека доколку тие дојдат на власт ќе го поништат или ќе преговараат одново за некои од членовите, за оние делови кои што тие не се согласуваат. Меѓутоа, како поминуваше времето, веројатно и тие сватија дека доколку се ратификува договорот и од двете страни, тогаш нема да имаат многу простор. Лидерот на Нова демократија Кириакос Мицотакис неодамна во интервју за пред два дена, ми се чини дека беше, во интервју за грчката телевизија Антена, како што тогаш објави и МИА, рече дека доколку се ратификува договорот од грчкиот парламент, тоа значи дека, како што рече, Скопје влегува во НАТО и откако ќе влезе во НАТО, тогаш не може да излезе. Значи тоа ќе биде завршена работа. Меѓутоа остави простор, не кажа директно, меѓутоа остави простор да се свати дека можеби Нова демократија како влада би создала некако вид на проблеми во однос на патот на Македонија за членство во Европската унија. Сепак ова останува да го видиме во иднина каков ќе биде ставот на нова демократија. Меѓутоа, тие, она што го тврдат е дека доколку не помине договорот од Преспа во грчкиот парламент, односно доколку не се ратификува, а тие подоцна дојдат на власт, тогаш ќе почнат преговори од почеток и тие нема да го ратификуваат договорот. Меѓутоа, според информациите, последните информации од Атина, се чини дека Ципрас, исто како што вчера немаше проблем да добие
доверба и поддршка од грчкиот парламент, така се очекува да биде и на денот кога пратениците ќе гласаат за ратификација на решението меѓу Македонија и Грција. Речи си сите сакаат да ја блокираат историската спогодба која беше договорена во Преспа. Дали и меѓународната заедница всушност го поздрави она што го усогласија владите во Скопје и Атина, но се уште и во двете земји постојат струи кои се противат на она што беше договорено во Преспа. Какви се првичните реакции во Атина? Говореки за меѓународната заедница, да споменеме дека и германската канцеларка Меркел беше во Атина, јавно на средбата и со грчкиот премиер, и со грчкиот председател изрази поддршка за договорот од Преспа, и се чини дека посетата на Меркел на Атина не влијаеше многу во Грција, односно не успеа канцеларката на некој начин да го промени ставот на Кириакос Мицотакис, лидерот на партијата која што е член на Европската народна партија. Во однос на реакциите овде во Грција, се чини дека во изминатиот период малку како да подзаборавија грците на договорот од Преспа и на прашањето за името, меѓутоа како што почна да станува јасно дека Македонското собрание веќе се ближи до крајот, односно до завршување на уставните измени и се приближува моментот кога договорот би дошол во грчкиот парламент, почна да се активираат оние грчки организации, така наречени национални комитети за одбрана на Македонија, за одбрана на името Македонија, кои што се против договорот и кои што за во недела закажа протест во Атина. Протестот исто така го е поддржан и од грчките организации од диаспората, така наречените се македонски организации, кои стоја и зад протестите во февруари, во јануари минатата година, што се одржа во Солун и во Атина. Во однос на реакциите, она што остава особен впечаток овде во Грција е тоа што во изминатиот период, односно вчера и завчера, се појавија плакати со фотографии, со имиња на пратеници, како од владачката Сириза, така и од партиите, односно независните пратеници, кои што јавно кажуваат дека го поддржуваат договорот од Преспа и дека најверојатно ќе гласаат за негова ратификација. Пораките на плакатите беа ти ќе продадеш Македонија, што на некој начин вршеа притисок, но не смееме да ги заборавиме и оние закани кои што ги добиваа пратениците по нивните телефони, на нивните телефони преку SMS пораки или повици. Така што некако би можела да кажам дека на некој начин малку се вжештува атмосферата овде во Грција, како што се доближува моментот кога ќе се ратификува договорот од Преспа. Сања, ти благодарам за разговорот, а ние продолжуваме понатаму. Благодарам. Македонија официјално стана двојазична држава откако законот за употреба на јазиците беше објавен во Службен весник пред неколку месеци, откако законот за употреба на јазиците беше изгласен во законодавниот дом, направи серијал на емисии посветен на употребата на албанскиот јазик на територијата на Република Македонија. Еве ги дел од размислувањата на тогашните мои соговорници. Законот инаугурира двојазичност. За мене таа двојазичност излегува така како што е овде поставена. Иначе, воопшто не негирам дека албанскиот јазик е службен јазик по уставот, но има различен обем на употреба на службени јазици. Значи, не се работи за мит, се работи за закон кој што излегува надвор од рамковниот договор и надвор од уставот. Многу дебати околу овој закон, гледав и неколку ваши емисии. Мојот став нема да биде од правна перспектива, не сум правник, нема да говорам дали е во согласно со уставот, дали не е и така натаму, меѓутоа би кажала неколку елементи. Пред се мислам дека самиот по себе не е новитет, не е толкава новост на агендата на нашево општество, колку што тоа се прикажува. Одиме назад, нели, до 2001 Охридски рамковен договор, одиме 2008 еден закон за употреба на јазиците, одиме 2011 промени на тој закон и доаѓаме до ова сега. Значи, дека нешто се случило и паднал некој метеорит од небото, не е тоа ситуацијата. Значи, ова е, да речем, една логички след на работите.
Второ, што сметам дека е битно да се истакне, е дека не мислам дека со ова било што губи македонскиот јазик. Тоа е најбитното што јас го барам во ова. Губи ли некаде, по мене, повторно велам, не можам како правник да го дискутирам ова, дефинитивно го има новиот елемент сега дека, нели, ако 20% од населението говорат во заграда, сега стои албански јазик, сега е јасно кажано албанскиот јазик. Меѓутоа, мислам дека со ништо не му се одзема на македонскиот јазик, но му се дава суверено право на еден друг јазик на користење на територијата на државата. Но во таа смисла мислам дека се регулира, всушност, да речеме, начинот на кој што албанскиот јазик ќе комуницира со институциите. Јазик на цела територија на Република Македонија и во меѓународните односи може да биде само македонскиот јазик. Албанскиот јазик, јазик на најголемото малцинство во Македонија, може да биде единствено регионален јазик. А останатите, јазиците на останатите малцинства во Македонија, може да бидат малцински. Значи, при една таква поделба на македонскиот јазик како државен, албанскиот како регионален и останатите малцински јазици, тоа ќе биде регулирано онака како што треба. Нема потреба воопшто никој да се плаши од употребата на албанскиот јазик, бидејќи никому ништо не штети, не е воопшто штетно. Како што досега се употребувало, истото ќе биде и понатаму. Значи, нема буквално никаква промена од тоа што било досега. Најголем проблем сепак излезе англицизацијата на јазикот. Значи, станува збор за огромен број англицизми кои што се навлезени веќе на... дури не можеме да ги кажеме наплив, едноставно поплава од англицизми во особено во интернет просторот, но тоа се прелева и врз другите медиуми, а да не зборуваме за секојдневното користење на јазикот. Значи, по едно истражување кое што го спроведов, веќе не само што во јазикот нов предмет или нов поим влегува со оригиналниот англиски назив, туку англиски зборови веќе почнуваат да се користат дури и за некои наши стари зборови кои што сме си ги користеле, например, не знам, розовата боја станува pink, убавината станува beauty, beauty tips и така натаму. Ги слушнавте размислувањата на делот на научната јавност во однос на законот за употреба на јазиците. Инаку деновиве на својот Facebook профил, писателот и редовен член на МАНУ Божин Павловски напиша: тактиката и стратегијата на Груевски функционираат. Ви текнува. Секогаш кој ќе подметнуваше нешто болно и несварливо за јавност, магла надвор од државата. Ако се вжештат работите, ете го брзо како спасител. Толку се провидни нашите политичари. Предпоставувам дека овој Facebook профил или порака на Божин Павловски се однесува на премиерот Зоран Заев, кој токму деновите кога спикерот на собранието Таладжафери го достави до службен весник законот за употреба на јазиците, премиерот не е во Македонија, на одмор во Германија. Пријатна вечер од мене, се гледаме повторно за 7 дена во исто време, четврток, 19 часот и 15 минути.